бомби, зашто мислите дека сега пред изборите се објавуваат и за која цел? Дали имате некакви индикации кој ги објавува? Немам индикации кој ги објавува, но знам дека во оваа држава имаше еден војер кој што поминуваше часови во слушање на тие нелегално стекнати материјали во 2014-тата, 2015-тата. Тој војер има име и презиме, денеска е премиер во оваа држава. Тој војер имаше реално шоу во 2015-тата кога ги објавуваше тие бомби, поткреваше очекувања во јавноста во Република Македонија. Го предупредувавме и тогаш, јас во неколку наврати го предупредував за последиците кои што можат да се случат од ова негово реално војерско шоу и за жал денеска македонската јавност е сведок на овие случувања, тоа се објавување на нелегално стекнати материјали. Така што одговорноста е единствено кај овој војер и кај никој друг. Мислите дека и овие ги објавува премиерот? Не мислам јас, туку кажав она што го знам со сигурност. Нема да оставам простор да шпекулирам, бидејќи навистина ова што се случува е последица на која што предупредувавме многу одамна дека ќе се случи. Да, Волја. Нашите принципи за Законот за јавно обвинителство, не за СЈО, се познати на македонската јавност. Тие принципи се преточени во предлог амандмани. Ајде, нека ги поддржи конечно Зоран Заев